Стоянов, като правите председател, какво изборувате за нашата земя, кое име ќе го користите? За да ни објасните како тоа нема да го користите. Кога ќе зборувам за нашата земја, реков, ќе го користам името Македонија. Јас лично ќе го користам името Македонија. Тоа е моје право. Па извинете, јас не значи дека ако во уставот е нешто напишано така, дека јас морам тоа да го употребувам. Јас можам лично да го употребувам името Македонија. Дали како председница бисте морали да употребувате тоа име? Не, морам да подписувам документе, морам да поштувам то име на згради, у меѓународним односима, али не морам да го употребувам. И не бисте го употребувал? Не, не би го употребувал. И за тоа не постои уставна одговорност, морам да ви речам, ни правна одговорност.